Европската унија предупреди на потенцијална глобална одмазда што ќе влијае врз американски производи во вредност од 300 милиарди долари, доколку председателот Доналд Трамп воведе казнени тарифи за увоз на автомобили. Писмото со предупредување до Американското министерство за трговија, Европската унија го испрати во петокот. Во него се наведува дека тарифите за европската автомобилска индустрија, исто како и предходните за чилик и алуминиум, немаат основа и представуваат кршење на меѓународните трговски принципи. Унијата исто така бара да учествува на јавната расправа која ќе одржи Американското министерство за трговија во текот на месецов. Брисел смета дека најновите податоци покажува дека американската автомобилска индустрија постојано се развива во изминатите 10 години и оти увозот на возила од Европа не представува економска закана за таа индустрија. Рестриктивните мерки од страна на Соединетите држави, како што посочува Брисел, ќе го подкопаат сегашниот позитивен развој во индустријата за автомобили и автоделови во Соединетите држави и ќе имаат негативно влијание врз американскиот бруто домашен производ. На минатонеделниот Евросамит, председателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер изјави дека Унијата цврсто ја брани слободната и фер трговија и оти се придржува кон мултилатералниот трговски систем. Тој во текот на овој месец во Вашингтон ке разговара со Трамп на оваа тема. Тоа во понеделникот го најави Трамп, кој во Белата куќа се сретна со холандскиот премиер Марк Руте. And that'll be good. And if we do work it out, that'll be positive. And if we don't, it'll be positive also, because no. We'll just think about those cars that pour in here. На прашањето дали ќе се повлече од Светската трговска организација, председателот Трамп изјави дека нема конкретни планови. Но ако ова организација не ги третира Соединетите држави соодветно, тогаш ќе преземал нешто. Светската трговска организација лошо се однесуваше со Соединетите држави и се надевам дека ќе го смени таквото однесување, рече Трамп.